Зошто има повеќе мажи на раководни позиции отколку жени? Можам моето лично согледување дека жените едноставно не сакаат да се трзнат и не сакаат да отидат на раководните позиции. Товарот на носење на раководната позиција е многу поголем отколку работната позиција која што вели само спроведување на одредени активности. И само заради тој товар кој што треба да го носиме на работната позиција, мислам дека жените едноставно не се одлучуваат на тој чекор. Нам во принцип ни недостасуваат и одредени менаџерски вештини, на тоа дури не се ни работи нешто многу во државава, значи ние едноставно немаме едукација за менаџирање и справување со стресни ситуации. Секоја чест на оние почетоци кои што ги имаме во државата, кои што веќе се работи на одреден мал број на такви едукации, меѓутоа сметам дека тоа не е доволно. Така да, доколку сакаме да имаме повеќе жени на работни и на менаџерски позиции, ние би требало пред се да се насочиме, да ги освестиме жените дека треба да тргнат кон победи во тие високи кругови или оние менс клабови, да влезат во тие клубови, да играат со ајкулите и да знаат како да се снајдат во тие клубови. И покрај тоа што треба да се, нели, насочат и да се едуцираат, тоа пред се треба да има и помош од фамилијата, затоа што оваа стресна ситуација на менаџирање во високите менаџерски кругови многу често се рефлектира и во домот и во фамилијата, а така да моја препорака е дека тоа треба да биде проследено и со развојот на менталитетот во нашата држава, каде што жените би се ставале на еднакво рамниште заедно со мажите и во фамилијата.